Катица Јанева од дома ќе го чека почетокот на судењето за случајот рекета, Рускоска ќе покрене финансиска истрага за судиите од апелација кои ја пратија специјалната обвинителка во куќен притвор. Шефицата на обвинителството за организиран криминал не знае кои се судиите што одлучија дека Јанева треба да биде во куќен притвор и ќе покрене истрагата откако ќе го добие решението. Станот на синот на Јанева во центарот на Скопје ќе биде адресата каде доскорешната шефица на СЈО ќе го чека почетокот на судскиот процес. Денеска беше донесена со полициско возило, со качулка на главата, целосно покриени лице и раце, екс специјалната обвинителка се обиде да ги избегне новинарските екипи. Од апелацискиот суд информираа дека првостепеното решение е преиначено и дека е одредена мерка куќен притвор заедно со мерки на предпазливост. Лекарската документација укажувала дека и со овие мерки може да се обезбеди нејзино присуство. Јанева мерката притвор предходно ја обжали пред кривичниот суд, нудејќи гаранција од 3 стана, но судот не ја прифати и таа остана во шутка. Оваа одлука Јанева ја обжали на второстепениот суд, кој денеска ја укина најстрогата мерка за обезбедување. Таа во затворот во шутка беше од 21 август годинава, кога беше уапсена како осомничена за рекет. Евентуалното заминување на Јанева во куќен притвор беше тема на дебати меѓу политичките партии уште во септември. Опозицијата го обвини Заев дека на една од средбите меѓу политичките партии рекол дека ваква мерка ќе биде одредена за десетина дена. На тоа возврати премиерот дека е во комуникација со адвокатката Ирена Фрчковска, која му рекла дека е логично Јанева да бара олеснителни мерки поради неможност таа да влијае на предметите и сведоците.